Добро утро и од мене во Слободен печат. Недостиг на храна, гладни по светот, опаднато земјоделство. Каква е состојбата со аграрот во Македонија? Се претворивме ли од аграрна држава во увозна? Утрово, наш и ваш гостин, со кој што ќе се обидеме да дадеме одговор на овие прашања, е професор доктор Ордан Чукалиев од Факултетот за земјоделство и храна. Професоре, добро утро. Ви благодарам најпрво што одвоивте време, ги оставивте, предпоставувам, студентите денес на пауза. Најавив дел од прашањата на кои што ќе продискутираме утрово, меѓутоа ќе поразговараме и околу богатството на Македонија со вода, бидејќи тоа е ваша специјалност, предавате наводнување. Од едно истражување кое што беше актуелно пред 10 години добивме информација дека Македонија е премногу богата со вода, меѓутоа таа нерационално се користи. Ајде најпрво со најавата предходно со состојбата на аграрот во државава и дали Македонија е од аграрна држава стана увозно зависна. Прво добро утро за вас и вашите гледачи. И да се заблагодарам за можноста да проразговараме на оваа тема. Значи, дали Македонија е аграрна држава? Гледате како. Аграрот во Македонија отсекогаш бил значаен сектор. Меѓутоа, никогаш не бил доминантен во економијата на Македонија. Так, меѓутоа, по домашниот производ. Да, меѓутоа, која ќе видиме колкав број на население од Република Македонија. Процентот на население е многу поголем од учеството на аграрот во економските збиднувања, параметри. Така да, Македонија, за жал, се соочува со големи проблеми во секторот. Знаете, од почетокот имавме, од осамостојувањето се јави тоа загуба на еден голем, моќен пазар, па мораше да се преструктуираме. И во сите тие трансформации некако дојдовме во состојба да имаме многу лоша структура на земјоделскиот сектор. Ние имаме голем број на земјоделци, условно, некаде околу 180 000 се регистрирани. Ние имаме доста земјоделска површина, која што, за жал, не ја користиме целата. Значи, ако имаме обработливо земјиште 500 000, ние дали 350 000 обработуваме, што значи дел од земјиштето е веќе, условно да кажам, напуштено. Така. Меѓутоа, тоа се надевам, бидејќи немам увид која земјиште се напуштено, се надевам дека напуштено е она што е слабото, неплодното, земјиште што беше отварано на времето во некои акции за зголемување на земјоделските површини која се разорава и површини кои што не се погодни. Така да, возраста на популацијата ни е неповолна, на земјоделците, руралните средини се празнат. Така да се соочуваме со големи проблеми кои што предизвикуваат нашето производство да станува се помалце конкурентно. Никогаш не сме можеле да ги задоволиме собствените потреби, освен во поедени артикли. Нормално е дека стануваме со намалување на количините на производ, дека стануваме повеќе увозно зависни. Така да, многу проблеми. Доколку се прошетате и по маркети, сигурно и вие, како и гледачиве наши, порано се, барем за раноградинарското производство, веќе февруари беше период кога во Струмица, од Струмица и од Гевгелија доаѓа и првите производи. Меѓутоа, сега имаме Грција, увоз, имаме Албанија. Значи ли тоа дека се напуштени оранжериите и пластениците во тој дел таму? Мислам, повеќе увид имате веројатно. Да, ја како што знам, оранжериите се активни, меѓутоа и оранжериите добар дел се извозно ориентирани. Помала е продукцијата од пластениците, меѓутоа нешто морам да кажам, да биде многу појасно. Ние не сме рајот на земјата за земјоделство. Македонија прво има лоши климатски услови. Ние сакаме да кажеме имаме многу сонце, меѓутоа Македонија природно е многу сува. Така, нема земја, доволно вода. Нема доволно вода. Значи, ние мораме да наводнуваме. Не сме еднакво топли како конкуренцијата што ја спомнавте, Грција и Албанија, се чисти медитерански подрачја, каде што, например, Македонија е карактеристична со многу ниски температури во зимскиот период, минус 10, минус 20, ја мислам дека апсолутниот минимум е минус 21
и 6-7 степени измерен во Македонија. Mm-hmm. Вие морате од тоа ниво да греете до тие 20-22 степени. Замислете значи, колку енергија е тоа. Рентабилност, ние не можеме да бидеме конкуренти на овие производства, нити по цената, бидејќи секој степен што ќе го загреете повеќе, е сума, ние не пари. Так. Тие пари го оптоворуваат производството. Така да, и нормално крај, е овие медитеранските земји да доминираат. Меѓутоа, не е проблем дека само медитеранските земји заради климата. Не, таму се направени многу големи инвестиции во оранжерийското производство, поготово во Албанија. Mm-hmm. Па, еве, можете да погледнете, кога патувате кон север, ќе видите пластеници. Тоа порано го немаше. Значи, и другите кои што имаат слични производни услови на нас, се трансформираат и почнуваат да произведуваат градинарски производи. Бидејќи ние, како што кажав, рано градинарските, најверојатно многу тешко можеме да ги достигнеме оние критериуми кои што важат во Европа, да кажеме, многу порано. Од нашето производство, нашиот домат, од, што е од пластениците, излегува многу подоцна од оранжериите на приморскиот дел на Европа, така да... Излегува ли дека во шупската салата само сирењето е македонско и да колку е македонско е веќе прашање? Па и бројот овците се намалува. Да. Меѓутоа, да, ние сме зависни од тој тип на бело меко сирење, значи, произведено од овчо млеко. Во шупската салата веќе не е македонско. Дали ќе успееме да го одржиме производството, ја како љубител на тоа сирење, многу би сакал да се задржи тоа производство и перманентно да имаме во шопската салата барем сирење наше. Так. Професоре, во претходниот муабет спомнавме дека Македонија, практично земјоделците кои што работат во аграрот кај нас, старосната структура е околу 60 години. Младите се иселија. Значи ли ова дека земјоделство во наше станува пензионерско или слободно можеме да кажеме дека оди во пенсија? Па, вашиот изрази се многу интересни, навистина ми се допаѓаат. Не сум ги искористил до сега, ако ми дозволите. Да, факт е дека земјоделската популација старее. Ајде да не кажеме старее во да, значи последното структурно возрастни се едно да. Последното истражување 2016 година покажа преку 56 години ми се чини. Да, старост. Тоа е фактот. А секоја година, од тоа што се поминати 7 години, таа популација старее. Имаме многу мал влез на млади, бидејќи го спомнавте фактот, младите се иселуваат, да. Младите бараат перспектива. Знаете, еден земјоделски работник од Македонија е високо ценет на европскиот пазар, бидејќи тие се, како да ви кажам, мултифункционални. Знае да вози трактор, знае да крои, знае да обработи земја, знае да... Нема нешто што не знае да го направи. И тие се високо ценети таму. И лесно наоѓаат простор за себе. Mm-hmm. Така да... Наистина не знам кави се платите, ама ако ги споредиме, сигурно се многу повисоки од тоа што би го добило во Македонија. И нормално е секој да ја бара својата перспектива. Бидејќи ние перманентно вложуваме во развојот на млади земјоделци. Меѓутоа, една работа забораваме. Тој млад човек сака добри услови за живот. Ние руралната инфраструктура не ја решивме. Mm-hmm. Ние имаме села со проблеми со вода, со проблеми со струја, со каливи патишта, нема амбуланта, нема училиште. Сета онаа инфраструктура што му е потребна да го задржиме, па дури дозволете и ако тоа стане на вистина убаво, пријатно место за живење, зашто и да не дојдат оние што се од урбаните средини во рурална средина да произведуваат. Значи, возможно е, се е возможно, меѓутоа како ќе ги насочиме нашите политики и активности, тоа сепак зависи од оние што ги носат политичките одлуки. Од она што го слушнавме во досегашниот разговор, излегува дека многу малку од земјоделците се стручни, односно имаат некакво земјоделско образование. Тоа и директно го покажува фактот со бројката на студенти на вашиот факултет. Едно време имаше по 300-400 студенти, сега ни бројката до 100 не може да се наполни.
Каде го гледате тука проблемот, иако државата од една страна нели дава субвенции, па некако интересно остана и вложувањето во земјоделство, меѓутоа тие субвенции имаме некаков печаток дека се насочени само кон оние кои што земјоделството има дополнителна дејност. Ајде прво за студентите, за состојбата на факултетот, па после и за се останато. Да, добро. Во право сте. Тука сте апсолутно во право. Прво, ќе кажам, во право сте околу структурата на популацијата која што се занимава со земјоделство. Имаат многу ниско образование, со исклучително низок процент на учество на луѓе кои што имаат било какво формално земјоделско образование. Не велам дека секој мора да има факултет, меѓутоа немаат ни средно земјоделско, немаат знаење, значи работат на знаење наследено од предходната генерација, што доколку ние тоа го правевме, немаше ни компјутери да користиме ни ништо. Так. Значи, сепак сакам да направам една компарација, колку е тоа назад. Јас сум роден у куќа, без фрижидер, без телевизор, без машина за перење. Исто и татко ми. Меѓутоа, нашиве деца, нови генерации, веќе имаат компјутери, мобилни телефони, невиден брз прогрес. Да, како што иде во другите технологии, да, така иде и во земјоделството. Немојте да мислите дека земјоделството спие. Меѓутоа не се користи доволно, да, предпоставувам. Да, и за тоа е потребна едукација. Да, апсолутно сте во право. Ситуацијата со факултетите е не само наше, него воопшто, би рекол и регионален проблем. Е, се намалува бројот на студенти, интересот за студирање. Во земјоделската струка се намалува, бидејќи едноставно перспективата за вработување е многу мала. Секој мисли дека знае земјоделство. Не вработува агрономи. Дури ако го вработи, бидејќи му треба агроном заради ова или она, претешно за некоја регистрација на фирмата, му нудат мизерни плати. Извинете, ама сепак се работи за дипломиран човек кој што заслужува плата соодветна на другите сектори и не сака да остана. Едноставно се наоѓа себе си во некој друг сектор. Зашто би работел за, условно сега зборам, 20.000 плата овдека, ако разнесувам не знам што, ќе зимам 30.000, па ќе иде таму каде што е поголема платата. Тоа е нормално. Само да се подсетам, за три дела имаше да одговорам. Факултетите и субвенциите, не ги спомнавте во одговорите. Да. Од една страна, велиме дека ни пропаѓа земјоделството, нема интерес, пензионерска држава сме во тој поглед, а од друга страна, милиони евра се вложуваат како субвенции. Да. Зашто се користат тие пари? Еве, и покрај толку пари кои што влегуваат во земјоделството, интересот се намалу. Да, добро. Субвенциите сами по себе, и според заедничката европска политика, немаат развојна компонента. Имаат компонента да се задржи популацијата во руралните средини, да се задржат на нивните ниви, да ги обработуваат и да имаат производство. И заради тоа, тие субвенции не можам да ги обвинам дека се причината што паѓа. Меѓутоа, постојат други фондови, како рурален развој, кои што имаат развојна компонента и нудат можности. И ја мислам дека се користат, до кој степен, на вистина не можам да кажам, меѓутоа не придонесуваат многу во напредокот, бидејќи ние имаме едно земјоделство, преска, зборевме за структурата, многу е мала македонската фарма, просечно е 2 хектара. Тоа се нерентабилни. Посебник на 3 крави се сведува и 2 хектари земја, мислам, да, тоа е просечната големина. Да. Не, имате вие велепоседници со 20.000. Да, за просекот во држава. Да, во просекот е страшно мал. А ако ќе видите колку се уште помали од овие 2 хектара, под 1 хектар, колку се, што не може да остварат ни 3.000 евра годишен приход, не профит, со 3.000 евра и да му е се да е чисто, он не може да преживее. Не може. Значи, тоа се огромни проценти. И необходно е окрупнување. Јас, како стручњак, мислам дека... 30-40 години се зборува за окрупнување на земјоделските површини, меѓутоа никако да тргне. Се менуваат влади, министри и се останува само на предлози од вас, професорите. За жал. Па и идат некои проекти, мислам дека веќе иде... Колку се реализираат, професори, од тие проекти?
Имаме ли еве некој опиплив пример, да кажеме пример да, раситнато земјоделство, да. Раситнати ниви, па се договориле, направиле некоја кооперација, да кажам. А, така, да. Многу малце имаме примери во ФАОС проведува проект за консолидација и тука, ја мислам, ЕГРИ се заврши, се работеше у Конче, сега се работи у други региони и се постигнуваат задоволителни резултати претешно со размена на земјиште. Знаете, бидејќи ние немаме некои фондови каде што земјишна банка, да кажеме, да, па тука ќе ти дадеме, да, да можеме. Меѓутоа, со размена се постигнуваат, се окрупнуваат и нудат убави инсентивс, убави стимули. Значи, ако се окрупните, ќе ви изградиме систем за наводнување, ќе го подобриме системот за одводнување. Услугување индиректно, да. Па, индиректно, меѓутоа, тоа е многу корисно. Так. Значи, не работел системот за одводнување, односно слабо функционирал, вие окрупнете се, ние ќе го поправиме и они веќе имаат многу подобри услови за производство. Така да, мене тоа ми се допаѓа, ама да, обемот е мал. Мало е обемот. Светот веќе оди кон комплетна дигитализација на земјоделство. Од оно што го правевме како подготовка за интервјуто, ми кажевте дека веќе ниви во светот се жнеат без да влезе човек во нив. Да. Роботи го прават тоа. Работите на еден проект за дигитализација на македонското земјоделство. Од една страна дигитализација, компјутери, комбајни, од друга страна стари трактори по 60-70 години. Каде е тука средината? Еве, вие сте на едната страна, земјоделците на другата. Дали има слух од нивна страна дека вакво нешто е возможно, бидејќи работна сила немаме, младите си замина? Каква е еднината во однос на ова? Точно. Оправо сте. Само ќе ви исправам. Ајде. Не сме ние на едната страна, земјоделците на другата. Не, зборувам, сите сме работите, на истата страна. Работите на една страна за дигитализација, да. Тоа ми беше споредбата. Аха, го дигитализирате земјоделството, од друга страна имаме земјоделци кои што се по 60 години, да. Мислам, со должно почитување, меѓутоа голем дел од нив и не знаат што е дигитализација во земјоделство. Се согласувам. Меѓутоа, ние ќе се обидеме да дознаат. Значи, да, имаме активности. Веќе направивме една лабораторија за дигитално земјоделство, во која што идните студенти кои што спремаме студиска програма, која што започнува процес на акредитација и се надевам дека ќе успееме да привлечеме една студентска популација која што ќе направиме спремна за предизвиците. Предизвиците ќе дојдат, ние сакаме или не сакаме. И ја долго време се опирав на мобилен телефон, сега заборавен ми е и многу ми е непријатно што немам комуникација во моментов. Значи, која ќе дојде своето време, сакаме, неќе ме ќе преидеме. Меѓутоа, дали ќе преидеме спремни или неспремни? Ние сакаме да ги спремиме наредните генерации. И тоа го правиме во соработка со многу партнери, не само од земјава, со меѓународни партнери. Имаме дури меѓународни институции кои што не поддржуваат во целава оваа, меѓународни донори во целава поставка не поддржуваат. И да бидам искрен, ние сме многу задоволни од таа соработка. Успеавме да направиме една програма која што не е идеална, нормално. Меѓутоа, со време ќе дојдеме, се надевам, до сосема добар материјал, вклучително и тоа ние што ќе го предаваме, тоа ние што ќе им го пренесуваме на студентите и капацитетите на студентите кои што ќе дојдат и нивниот интерес. Би сакал многу да се врати интересот за студирање на земјоделство, бидејќи имаме потенцијали. Имаме потенцијали, имаме земја, меѓутоа немаме работна сила, очигледно. Се надевам дека за кратко ќе се смени ова, бидејќи храната е основа за живот. Ако немате производство на храна, тогаш немате ни иднина како држава, предпоставувам. Оред, се согласувам. Ја многу се надевам дека ќе се смени. Имаме потреба. Како сектор, како земјоделство, имаме потреба од нов ветар, нови сили, нови умови, нови глави да влезат. Гледате, ја сум малце престар. Не знам дали ќе го дочекам тоа менување, меѓутоа ќе се смени. Мора да се смени. На бунајавата спомнав околу и за толку имаме време, таа тема само ќе ја начнеме сега, а во некоја следна прилика ќе позборуваме околу богатството на Македонија со сладка вода.
Имавте едно истражување, може би има 15-тина години од тогаш дека Македонија може да биде да продава вода во светот, бидејќи има три сладководни езера. Ајде на гледачите опипливо да им објасниме, бидејќи во на почетокот на разговорот кажавме дека Македонија е сува држава релативно. Зошто тој воден потенцијал не се користи доволно во аграрот? Дали треба нова инфраструктура? И ајде да видиме како ќе оди, па да видиме колку време ќе имаме да им објасниме на гледачите зашто добре конкретно станува. Значи, тоа е вистина. Македонија не е сиромашна со води. Значи, Македонија има некаде околу 700 и нешто милиметри врнежи во просек на целата територија. 90% од водите се создаваат кај нас, на нашава територија, значи домицилни води се, многу мал е дотокот на води од страна, така да ние тој потенцијал го имаме. Имаме проблем дека не е распределен нити по време, нити по простор. Ние имаме влажни планински региони, влажна Западна Македонија и суви низини, каде што ние земјоделското производство. Тоа е од Бога така. Но, ние сме успеале да компензираме дел од ова со изградба на вештачки акумулации. Ние имаме во моментов 30 и некоја голема брана од значење, а вкупно се преку 100 брани со кои што ја акумулираме оваа вода во периодот која има и ја користиме во периодот која нема. Так. Така да многу мал дел од популацијата наша е останата без вода, иако имаме бездожни периоди и по многу долги, по неколку месеци се случувало да има бездожден или скоро бездожден период. Значи, тој дел за снабдувањето нема, за снабдувањето на вода со населението нема да го коментирам, бидејќи не сум многу експерт. Меѓутоа, наводнувањето како сектор е во невидена криза. Значи, податоците само ќе ви ги кажам. Кај нас се изградени 160.000 хектари во некои минати времења. Од нив 120 и нешто илјади се опремени со инфраструктура за наводнување, значи има канали, има цевки, се што е потребно за наводнување. Во 80-тите години наводнуваме преку 80.000 хектари. Во моментов се рапортира од тие системи што се изградени, се рапортираат некаде 20.000 хектари под наводнување. Што значи дека целиот овој систем, иако во него е вложено многу, имаше еден проект на Светска банка за рехабилитација за наводнување, неколку реформи со водни заедници, па сега со јавно предпријатие, што ги правиме, доведуваат се помалце и помалце да се наводнуваат тие системи. Меѓутоа, ако ги погледнете статистичките податоци, пописот на земјоделство, структурните истражувања, ќе видите дека се наводнуваат во Македонија преку 80.000 хектари. Тоа значи дека се краде водата или не се одржуваат системите? Па тоа би, тоа ја го замислувам дека е надвор од системите, бидејќи доколку е во системите, тие предпријатија што раководат со системите треба да превземат. Забрането е користење на подземна вода во рамки на систем. Ако не превземаат, значи дека не работат. Предпоставувам дека се надвор од системите. Предпоставувам дека земјоделците, заради тоа што инфраструктурата постоечка пропаѓа, така, не се одржуваат, бара решение сами за себе. И уште една причина ќе ја наведам. Не им одговара она што е понудено во моментов. Он сака да наводнува капка по капка. Системот во кој што се наоѓа едноставно не овозможува капка по капка да се наводнува. Тоа што нема да наводнувам, ќе идам со некоја пченица, бидејќи не можам да го правам она што мене ми одговара. Понатаму проблемот иде, која се планираат тие рехабилитации на системите за наводнување, никој не ги прашува земјоделците, освен неколку случаи во Јужна Вардарска долина. Што сакаш ти? Која вода ќе ја користиш? Ако ти донесам за наводнување со бразди, ќе користиш ли? Најверојатно ќе рече не, сакам капка по капка. Сите сакаат капка по капка, бидејќи не само што се приносите подобри, што се троши помалце вода, помалце се работи. Так. Многу помалце трудоинтензивно е. Така да земјоделците си барале сами решенија. Ископани значи, се многу бунари. Да, тоа сакав да кажам. Ископани се многу бунари кои што ја загрузуваат подземната вода и по количина, а најверојатно и по квалитет, бидејќи како што се мали парцелите, на секој ако избушите бунар, ви отварате отвори низ кои што може да влезе евентуално загадување во подземните води кои што се заштитени како резервна вода за пиење со нашите закони. Така да не можам
да се согласам, а можам да ги оправдам зашто тоа го прават земјоделците, бидејќи бараат решение. Треба да знаеме дека они од тие ресурси што ги имаат на располагање, ги прехрануваат своите семејства. Тоа е она што стално ми вели морам да ги оправдам. Значи почна да користат и мора некако да се најде решение. Сето тоа да се да влезе во системот. Па конечно кажеме наводнуваме 80.000 хектари, да имаме реални податоци врз база на кои податоци ќе се водат политики. Так. Ние сега со 20.000 хектари што ги рапортираме, па не знам колку може да се води политика, значи и да зголемиме, не знам, 100%, повторно се... на 40, така да нема малку, ефект. Повторно так. Е малку, многу помалку од тоа што имаме гранарски култури. Ние имаме 30.000 хектари пченка, ми се чини. Може би грешам. Так. Ама тоа мора да се наводнува, тоа се наводнувани култури. Така да, фактов за 80.000, само погледнете кај културите кои што ги одгледуваме, колку од нив мора да се наводнуваат, ќе видите дека е најверојатно вистиница. Значи, тоа се должи на подземни бунари. И, да, нели треба документи за да се извади тоа? Како го решаваат? Или се е тоа така премолчено оставено? Па дојде до една промена во законот. Порано беше дека од бунар смеете да користите 10 метри кубни дневно, а после се направи промена во законот дека можете да користите до 1 литар на секунда на хектар. Ако погледнете, тоа е 1 литар на секунда, уствари 1 литар на секунда се извинувам. Ама ако погледнете, 1 литар на секунда е количина на вода што може да обезбеди наводнување на најмалце 2 хектара капка по капка. 2 хектара капка по капка и тоа им е дозволено. Да. Така. Тоа им е дозволено. Професоре, времето ни е кратко. Имаме уште многу неодговорени прашања. Тоа во следна средба околу трговијата можна на Македонија со сладката вода. Колку тоа би овозможило нели, раст на нашата економија, меѓутоа тоа се уште е мисловна именка во денешно време за нас. Следната средба се надевам дека ќе позборуваме повеќе околу дигитализацијата на земјоделството, дека веќе е почната примена, дека ќе имаме нови студенти на таа програма и дека барем бројката ќе се зголеми на или интересот за запишување. Вие почитувани гледачи, останете со програмата на Слободен печат, очекувајте го нашето издание на Весникот и секако следете го веб изданието. Ви благодарам и имајте убаво попладне.